Добро дојдовте на мојот YouTube канал. Математика за економисти, тема интеграли. Збирка страна 184, задача 35А. Чи треба се реши овој интеграл од 2 врз 3 x на 5 dx. Ова две третини како коефициент, односно како константа, се исфрла пред интегралот, а x на минус x на 5 во именител го качувате горе и ќе стане x на минус 5 dx. Потоа веќе го имате табличниот интеграл x на n. Интеграл од x на n е x на n плюс 1 врз n плюс 1, така да од ова ќе имате x на минус 5 плюс 1, минус 5 плюс 1, а две третини се стои напред. Повторно две третини се стои напред, x ќе ви биде на минус 5 плюс 1, минус 4 врз минус 4. Двојката со минус четворката се крати, плюс по овој минус дава минус, тој минус е напред. Горе ќе биде x на минус четврта врз, овдека ќе ви остане двојка од кратењето, 2 по 3, 6. И сега ова x на минус 4 го спуштате доле, така ќе биде x на четврта, и ќе биде минус 1 врз 6 x на четврта плюс c. Тоа е конечното решение на овој интеграл. Доколку ви се допадна, лајк и subscribe на мојот канал.